Вирози и респираторни инфекции ги напаѓаат гостиварци периодов, сепак грип меѓу населението нема, иако во другите градови веќе лабораториски се потврдени заразени од вирусот на грип, во Гостивар сега за сега состојбата е мирна. Амбулантите бележат зголемен број на пациенти, за што лекарите велат дека е вообичаено за овој период од годината. Но не станува збор за грип, туку за други инфекции, најчесто на горните дишни патишта. Во епидемиолошкото одделение во Гостивар досега се регистрирани само два случаи на грип. До нас се пристигнати две пријави за заболени од матичните лекари кои работат на гостиварското подрачје. Како служба постојано ја следиме состојбата и нашата оценка е дека во моментов е мирна. Доколку се пријават повеќе пациенти со симптоми на грип, ќе следува земање на брисеви и утврдување за каков тип на вирус се работи, велат од епидемиолошкото одделение. Вакцинацијата против грип во Гостиварско се спроведе пред два месеци, а беа опфатени 700 граѓани, најголемиот дел постари лица и хронично болни. За невакцинираните заштитата лежи во почитување на мерките кои лекарите ги препорачуваат, да се избегнува контакт со заразени и престој во затворени простории, да се одржува хигиена на рацете, а болните да не одат на работа, во училиште и градинка. Медицинарите особено обрнуваат внимание по контакт со пари, рацете добро да се измијат, со оглед на тоа што вирусот на банкнотата може да опстане со денови. На државно ниво неделно има по 60-тина заболени граѓани од грип, најмногу во Скопје, Тетово, Струмица и Куманово. Лани во Гостивар бројката достигна 2500.